Почитуван градоначалник Јован Стојановски, почитувани советници од општина Охрид, почитувана јавна администрација од Охрид, но почитуван господине Аднан Исмаил, членови на семејството, собственици на Делфина Турс, сакам на самиот почеток да ви честитам за оваа прекрасна инвестиција. Навистина, давајќи му на Охрид еден нов лик и давате на нашата Македонија еден нов лик. Ова автобуска станица која што денеска стартува со употреба е на повидок на граѓаните на Охрид, односно целосно на располагање на охриѓани, но и на сите нас ширум цела Македонија. Затоа што ова прекрасна грудка земја во нашата Македонија е наша гордост и навистина преку новиот модерен пристап до Охрид овозможува полесна пристапност, но и примамливост за сите туристи кои што ќе доаѓаат во Охрид. Ова заедничка инвестиција вкупно вредна 7 милиони евра и нешто повеќе од 7 милиони евра, како автобуската станица и овој огромен објект, новиот трговски центар, навистина ќе биде едно ново одбележје на Охрид, која што ќе ја збогати севкупната понуда пред сите туристи кои што го посетуваат Охрид, и мене ми е драго што вака со модерни проекти Охрид продолжува да расте и да се развива. Ние како јавна администрација, без разлика дали е општинска или државна јавна администрација, ги продолжуваме сите убави работи кои што се отпочнати дури и пред нас, и со тоа испраќаме порака до сите инвеститори за стабилност во државата, за доволна мотивираност, заради тоа што сме свесни дека за да влезете во едни вакви проекти треба да соберете малку повеќе храброст, треба да се исправите пред банките, да ги земете кредитите и да инвестирате храбро, а после со годините да чекате поврат на инвестицијата. Но тоа е деловниот потват на секои деловни луѓе. Мене ми е многу драго што ова е домашна инвестиција. И навистина сум среќен за секоја домашна инвестиција која што се случува во нашата Македонија, затоа што е добро, прво заради тоа што овозможува приход на локално ниво, носи приход на државно ниво, отвара нови работни места за младите луѓе, прави своевиден притисок за растење на платите на младите луѓе, да остануваат овде, но испраќа и сериозна порака на охрабрување на сите потенцијални инвеститори кои што се мислат, калкулираат, прават пресметки, за да може да ги охрабри и да влезат во наредни инвестиции. Јас сум убеден дека ова представува само еден дел од мозаикот. Знаете дека за да се зголеми туристичката посетеност на Охрид, треба да бидат исполнети многу предуслови. Охрид е убав, Охрид е нашиот бисер балкански, со него се гордееме, но никогаш не е доволно да се вложува и да се инвестира и развива во Охрид. Заедно со автопатот Кичево-Охрид продолжуваме и понатаму во изградбата и рехабилитацијата на патот Кичево-Гостивар. Веќе се работат проектни документации за изградба на нов пат, кој што во наредните години верувам дека ќе и се случи на овој дел на Македонија, тоа е патот Ресен-Охрид, за да комплетно ја направиме инфраструктурата многу лесно достапна и примамлива за сите граѓани од Македонија и од целиот овој регион, да бидат дополнително мотивирани да го посетуваат Охрид. Автобуската модерна станица со вкупно 4 пултови за продажба на карти, со ова прекрасно бифе внатре кое што можевме да го видиме, со овие прекрасни перони, дополнително дополнет со ова туристичка понуда која што ќе ја даде новиот трговски центар, надевајќи се дека идното лето навистина ќе блесне во целиот овој сјај, онака како што ви е предвидено. Јас сакам да ве уверам да сметате на нас, на централната власт, на вашата влада, на владата на Република Македонија, да сметате на локалната самоуправа, како што рече градоначалникот. Ние сме овде да ве поддржиме во сите ваши планови, во сите ваши развојни можности, затоа што само тогаш имаме вин-вин или добитна ситуација за сите. Државата ќе добие нов бруто домашен производ, нови работни места, покачување на платите, а вие профит. И се надевам дека ќе биде доволен и одржлив, за да можете и понатаму да ги доразвивате и оние од втор степен планови кои што веќе ни ги презентиравте. Само така можеме навистина сите да овозможиме поквалитетни услови за живот во нашата Македонија и доволна мотивација да не остануваат младите овде. Денеска, и со тоа ќе завршам, со пуштањето на автобуската станица, еве и официјално со наше
присуство, но и со самиот старт на изградбата на овој убав, велелепен трговски центар кој што го гледаме позади нас на макетата и на сликата, сакам да ви посакам лично вам на Делфина Турс, Берикет, лесно да одат градежните активности, секако многу успех и задоволство од работата. Ние остануваме овде да ви бидеме ваш сервис, заедно да се радуваме на вашите успеси, затоа што вашите успеси се наши заеднички успеси, успеси на Охрид, успеси на Република Македонија. Нека е со среќа и честитки, и ја користам приликата овде од Охрид да ги поканам сите наши граѓани, сите што ги следат оваквите настани, да го посетат Охрид, затоа што Охрид навистина блеска во својот сјај и е нешто кое што Македонија може најмногу да му го понуди на целиот свет. Благодарам и нека е со среќа. Ви благодарам, председателе.